Вечерва во 20:30. Добро ли си? Не сум, Фатих, воопшто не сум. Си го сакам, Селим. Фатих, што ако веќе не го видиме? Што ако уште еднаш не го прегрнеме? Што ако се заврши тука, не дай Боже? Ние треба да најдеме неко решение, нели? Управо си. Не се знае уште колку ќе останеме овде, не. Очекувајте голема доза хумор и многу љубов. Чиви сте ме? А не, не, ој! Што се случи, аман? Татичко? Му падна дрво раз глава. Јадигар, кога доде ти, а? Веднаш после, животот не е песна. Што беше тоа? Мислам дека помина нешто. Бегај! Не бегај, дојди вамо! Што ти се случи, Селин? Тебе што ти се случи, девојко? Доколку ве одземе точка точка, веднаш гледајте да умрете, да не се мачите. Дојдете! Брод! Љубов на канал 5 во 20:30.